Инфраструктурните проекти кои се дел од годишната програма на Штипската локална самоуправа се реализираат според планираното темпо. Денес и утре нов асфалтен слој со дебелина од 5 сантиметри се поставува на улиците Солидарност и Пролетерска. Општина Штип врз основа на годишниот план за рехабилитација на улиците одвои висина од 3 милиони денари за рехабилитација на улица Пролетерска и улица Солидарност. Во текот на денешниот и утрешниот ден ќе се асфалтираат овие две улици со вкупна површина од 6400 метри квадратни и како што рековме со вкупна висина од 3 милиони денари. Очекуваме за два дена да бидат завршени двете улици. Идната недела нов асфалтен слој ќе биде поставен и на улиците 9 мај, Лисец и на неколку помали улици во местноста Пелтеково имање.